Почитувани сограѓани, одовде, пред некогашната гордост на општина Гевгелија, фабриката Винуик и фабриката Зора, сакаме да му порачаме нешто на лидерот на социјалдемократите Бранко Црвенковски пред митингот на СДСМ закажан за вечерва во Гевгелија. Добро си дојдовте на местото на злочинот, господине голем мајстор на македонската криминална приватизација. Наместо пред споменикот на Сава Михајлов, вашиот митинг требаше да го организирате токму овде, пред фабриката Винуик и фабриката Зора. Токму овде требаше да му објасните на гевгеличани со каква алхемија оваа фабрика, чија вредност се проценува на над 3 милиони евра, ја дадовте на ваш активист, член на СДСМ од Гевгелија, за само 40.000 евра. И покрај тоа што во таа криминална приватизација имаше понудено фирма за истата над 1.100.000 евра. Исто така, сакаме да ви порачаме дека гордоста на Гевгелија, фабриката Винуик, некогаш вработуваше скоро 2000 луѓе, а денес е само пусто место, за благодарение на вас. Дајте вие, господине Црвенковски, и вие, господине Марачков, кажете ни ја на сите нас, гевгеличани, формулата за успех, за да може секој од нас да си купи по еден ваков гигант за толку смешна сума. Ви благодарам.